Почитувани колеги, благодарам за присуството на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. Во врска со денешната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз, сакаме да го потенцираме следново. Веќе сме навикнати да слушаме од страна на Социјалдемократскиот сојуз да напаѓаат за се што ќе им дојде на памет. Но не се надевавме дека ќе се служат со толку ниски удари кои не доликуваат на една сериозна политичка партија. ВМРО-ДПМНЕ нема никаква врска со фирмата која што Социјалдемократскиот сојуз ја спомна на денешната пресконференција. Нивната пресконференција беше обид да се удри по било која цена. Мораме да потсетиме дека во оваа држава постојат институции кои се грижат за ваквите сомнежи и ги упатуваме колегите од Социјалдемократскиот сојуз да не креираат јавни линчови врз база на лаги и невистини. Покрај тоа што не водат сметка за назначајните национални и државни интереси, сега докажаа дека не водат сметка ниту за своето политичко достоинство. Нивната цел е да не претставуваат дека сме корумпирани. Тоа не е точно. Нивната цел е да не претставуваат дека сме исти како нив. И тоа не е точно. Едноставно, ние никогаш нема да дозволиме да бидеме исти како колегите од Социјалдемократскиот сојуз. Очигледно, Социјалдемократскиот сојуз, навикнат од минатото, од секоја фирма која ќе учествува на некој тендер, да има некаква партиски интерес или профит. Времињата сега се променија. Тоа веќе не е случај, а социјалдемократите се уште, за жал, живеат во минатото. Ви благодарам.